Здраво, драги првачи! Добро дојдовте во нашата е-училница. Јас сум наставник Анета Ристовска од Основно училиште Коле Неделковски Скопје. Денеска на часот по математика ќе се запознаеме со наставната единица каде има помалку предмет. Целите на овој час се визуелно перцепирање на броевите до 10, запознавање со поимот помалку, покористи поимот помалку за да спореди два броја до 10. Кои ни се очекувани резултати? Да знае да број до 10, да го потребува поимот помалку, споредува два броја до 10. Ајде сега сите заедно да се обидеме да броиме до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво! Ајде, уште еднаш да изброиме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво! Одиме понатаму. Слушнете приказната за Марија и Марко. За летниот распуст, Марија и Марко заминале со своите родители на планина. Со себе си ги понеле милените книги. Мајката ги прашала колку книги понел за читање. А како ќе дознаат Марија и Марко кој колку книги понел со себе? За да дознаат кој колку книги понел со себе, треба да ги избројат. Ајде да им помогнеме и заедно да броиме. Еве Марија. Ајде сега заедно да броиме. 1, 2, 3, 4. Марија понела со себе 4 книги. Еве го Марко. Ајде да сега да броиме. 1, 2, 3, 4, 5. Марко понел со себе 5 книги. Со бројање заклучивме дека Марија има 4 книги, а Марко има 5 книги. Што мислите? Кој има помалку книги? Па Марија има помалку книги. А како дознавме дека Марија има помалку книги? Ние дознавме кога ги збројивме нивните книги и заклучивме дека 4 е помало од 5. Ајде сега да погледнеме колку шарени јајца има во секоја од овие две корпи. Еве ја првата корпа. Ајде заедно да изброиме колку јајца има во шарената корпа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Значи во првата корпа имаме 10 шарени јајца. Идеме на следната корпа. Во следната корпа имаме. Ајде да броиме заедно. 1, 2, 3. Во следната корпа имаме 3 шарени јајца. Што заклучив? Дека во првата корпа има 10 јајца, а во втората корпа има 3 шарени јајца. Во втората корпа има помалку јајца. А зошто има помалку? Ајде да размислиме. Па сигурно, знаеме дека 3 е помало од 10, затоа во втората корпа имаме помалку јајца. Одиме понатаму. И уште малку да изброиме и да видиме каде има помалку предмет. Во првиот круг имаме две чадорчиња. Во вториот круг имаме 4 чадорчиња. Ајде сега вие сами да го очите каде има
помалку чадорчиња. Дали заклучивте кадени? Сигурно дека заклучивте. Помалку чадорчиња има во првиот круг. А зошто има помалку чадорчиња во првиот круг? Затоа што 2 е помало од 4. Ајде да повториме што научивме овој час. На овој час повторивме да броиме од 1 до 10 и со броење да утврдиме каде има помалку предмети. Ви благодарам на вниманието.